Без купатило, без струја, во зграда која се распаѓа, живее Анита Мемедова од Штип, како и нејзината соседка. Вели, во 21-ви век оставени се без елементарни услови за живот, само со дневна светлина, за капење користат бањата кежовица. Стравуваат за сопствениот живот, бидејќи кровот може да се сруши во секој момент. 20 години живеам во оваа зграда, а никој не дојде да поправи, а сите барат пари. У темница, како се живее, една соба темница, една светлина, што си правев јас стакла. 10 деца имам. Па, ја го 30 години. Не, првните години не беше така. Имаш таквото, имаш си убаво, комшии, се, нај, нај. Те и она беше тука, со мажо и се беше убаво. Сите слога си имаме се. А сега останаат и почна да паѓа и толку. Е, па ја го 10 години. 10 години. Никој не доваѓа. Никој не доваѓа да поправа. Од стамбено. Ама немаме клозет, немаме купатило, немаме ништо. Никакви услови немаме. Бараат од надлежните да преземаат мерки и да се среди просторот во кој тие живеат и го минуваат најголем дел од нивното време. Не работат бидејќи не се во можност, па од социјална нега не е возможно да се направи нешто и да се реновира дел од куќата во која живеат.